Полно. Сега вие ги браните општините, а ја напаѓате централната власт. Значи, што правите вие во моментот? Го браните Рамиз Мерко за тоа што средствата што треба да му ги префрли централната власт, не ги искористил за потребите на граѓаните. Од која страна сте? Од која страна сте? Не е во ред ваквото објаснување. Значи, убаво објасни министерката. Каде е проблемот? Вие самиот кажавте дека проблемот е кај Рамиз Мерко, кај градоначалникот од Струга. Сакајќи да го одбраните, вие го запустивте. Па не го бранете. Не го бранете. Вие треба, како координатор на ДУИ, да му се јавите на градоначалникот, кој што е од вашите редови, да му кажете: „Почитуван градоначалник, има амандман, без разлика од кај е, не мора да потенцирате дека од ВМРО-ДПМНЕ, искористете го. За граѓаните е, не е ни за ВМРО, не е ни за СДСМ. За граѓаните е.“ И сега вие кажувате тука што треба, како? Па не направил. Тоа вие што го кажавте, градоначалникот ваш не го направи. И сега кој ќе одговара? Кој ќе одговара сега? Е, како така? Значи, одлучете се, што сакавте да кажете со ова? Кој е виновен за целата работа? Се прифаќа амандман од опозицијата, градоначалникот не го реализира. Кој е виновен? Ајде да ми одговорите.